Балон. Балоните се убава работа, особено кога ќе се добијат на подарок. Тоа го научи и Зоки Поки за својот роденден. На негово име поштарот донесе едно пакетче. Мајка му го отвори пакетчето и од него испадна еден убав жолт балон. Балонов ти го испраќа тетка ти и ти го честита роденденот, рече баба му, читајќи го писмото. Многу се зарадува Зоки. Го наду балонот, му ја врза гралушката со конче и го пушти по собата. Балонот е лесен како пердувка и штом Зоки само малку ќе дувне во устата, тој се извишува уште повисоко се до таванот. А пак, кога ќе му ја отврзе гралушката, еј, што станува тогаш? Воздухот шишти ли шишти како пиштало. И како сега да не ги сакаш балоните? Целото попладне Зоки Поки дочекува гости. Мајка му и баба му ги честат. Татко му разговара со нив, а Зоки само ги пребројува подароците. Што ли не е доби, не може ни да се избори, ни да се опиша. Најпосле, тоа и не е толку важно, зашто сепак за Зоки најубав подарок остана големиот жолт балон од тетка му. Вечерта дојде и чичко му на Зоки. Додека другите се поздравува, Зоки гледаше во неговите раце, но тие беа празни. Еј, каква жалост! Што му стана на овој чичко, па ништо не ми купи? И, за да му покаже дека заборавил да му купи подарок, Зоки рече. Види, чичко, тетка ми го испрати овој жолт балон дури преку пошта. Оу, рече чичкото и изгледаше како малку да се сневесели. Јас пак мислев дека немаш балон. Знам и да го надујам, рече Зоки. Види? И Зоки трчаше по собата, го дуваше балонот, пак го испушташе воздухот и пак ја врзуваше гралушката толку занесено, само за да му покаже на чичко си дека, ете, тој без неговиот подарок убаво си поминува и дека ни најмалку не му е криво што ништо не му донал. Ако, нека види. Но во еден миг нешто направи, пак! И балонот го снема. Зоки остана со зината уста.